За мене армијата претставува чувар на мирот и безбедноста, градител на нашата земја. Ликот на војникот го замислувам како храбар, многу великодушен, кој во секој момент е спремен за да ја брани нашата татковина, нашите граници. Јас имам братучед во војска, и тоа во Суботица, и преку ова сакам да го поздравам него и воедно и сите негови другари. Јас имам голема желба, кога ќе пораснам, да бидам војник, и тоа граничар, да имам добро куќа и да ја чувам верно нашата татковина. Армијата за мене претставува чувар на нашата татковина. Армијата за мене претставува чувар на нашето детство и на сите нас. Јас ликот на војникот го замислувам смел, храбар, достоен на поставената задача, како стои на границата, како будно ја чува, иако има магла, дожд и снег, тој сѐ уште стои и ја чува да не подлегне под ничија чизма. Јас војникот го замислувам смел, весел и храбар, како будна птица што лета над границите и ја чува нашата татковина. Јас на војникот му праќам честитка да биди храбар, смел, да ја чува нашата граница, да биди достоен на својата задача. Кога би напишала јас една честитка до армијата, тогаш јас би го честитала празникот не само на еден војник, туку би ја упатила таа честитка до сите старешини и до војниците, со тоа што би ракувала и би се заблагодарила за тоа што тие ја чуваат будно нашата татковина. Каква е нашата армија, малечки пријатели? Таа е составена од млади луѓе, момчиња кои до вчера ги среќававте во вашата улица, во вашето село, низ градот. А утре, можеби, не ќе ги препознаете веднаш. Облечени во сивомаслинеста униформа, со капа и на капата ѕвезда петокрака, избричени, со уредна коса, тие изгледаат повозрасни, посериозни. Во очите им се вгнездило другарството и некоја топла грижа за сета околина што ги опкружува. И една тајна повеќе носат во себе, тајна младешка и полетна. Ним им е доверено оружјето што е наша одбрана, тие го проучуваат секој негов дел. И кога вежбаат на некое стрелиште, нивното око непогрешливо го прегрнува нишанот на пушката, а во метата си го замислуваат ликот на секој иден непријател. Кога се во училниците и кабинетите, будно ги следат предавањата на своите старешини, ги запознаваат најновите воено-технички достигнувања. Тие, војниците на својот народ, неговата младост и гранитна цврстина, неговите пријатели и бранители, неговата радост и гордост. Навистина, каква е нашата армија, малечки пријатели? Таа е збиен строј од чекори што одекнуваат, топло ракување со другарот, сигурни прсти стегнати околу оразот на пушката, буден поглед за дурбинот што е вперен кон родните полиња и планини, уво и радар за секој шум што може да биде злокобно зуење на туѓи авиони, на тенкови, кои згазиле макар и педа од нашата татковина. Таква е нашата армија, малечки пријатели. На пријателот таа му нуди пријателство. За непријателот е непробоен бедем од челик и храброст. За својот народ драгоцена помош ако надојдат реките, ако се урнат планините, ако се случат несреќи. Нашите војници секогаш се меѓу првите кога треба да се спасуваат човечките животи и имотот на луѓето пред разбеснетата природна стихија. Илјадници момчиња со заедничко име војници биле неизмерно храбри и во тие тешки и опасни мигови на пожари, поплави, земјотреси. Нашиот војник е здрав, млад човек, со силна волја да учи и да се челичи. А потоа, кога со успех ќе ја совлада обуката, тој е бестрашен граничар, вешт минер, издржлив пешадинец, храбар падобранец, мускулест морнар. Збиен рамо до рамо со својот другар по младост и љубовта кон татковината, нашиот војник бдее деноноќно над нашите животи и над нашиот мир во кој жнееме работни победи. Нашата армија го слави својот 35-ти роден ден, од денот кога е создадена во виорот на народно-ослободителната борба до денес, кога е колевка на братството и единството, големо училиште, полигон за најсовремена воена обука, чувар на слободата и мирот, градител на мостови и патишта, прва изведница на нашите граници. Да, малечки пријатели, таква е нашата армија. Армио наша мила, родена во бои, ти над нас шириш крила и го браниш народот свој. На кориците со ликот од Тито, дури читам книги од НОБ, ти маршираш во строг ритам крај граничен столб. Ти си спремна за во бој и го чуваш родот свој. Заедно си со нас ти во среќните наши дни. За празникот славен твој и храброста во страшниот бој, ти испраќам букет цвеќе и ти сакам многу среќа. Ој армио наша мила, со херојска сила, смело си се борела за слободата мила. Ден и ноќ ќе стоиш крај граница мирно, слободата ја чуваш, правдата и мирот. Ој армио наша мила, ој армио драга, секогаш си била и херојска сила. Зимска ноќ е, облак снегулки рони, студен ветер дува, армијата наша стража чува, на граница смело стои, упорно таа стража чува. И кога силен ветер дува, и кога сонце грее, армијата над нас бдее. Рудо е градчето во кое армијата наша се роди, во декември студен, ден 22-ри, и оттогаш не чува, спремно, храбро да се бори. Денес горди сме ние. Слободата насекаде цвете и расте, песна слободарска ечи. Моето убаво детство, растењето мое мирно, го чува армијата наша и ствара поколение силно. Расти, расти, армио наша, родена в крв и бој. Чувај ја и слободата света, чувај го мирот мој. Горди сме со тебе сите, армио наша мила, во тебе се огледа сега целата наша сила. Сакаш ли, малечок пријателе, заедно да присуствуваме на проекцијата на еден возбудлив филм? И немој да се исплашиш од сцените кои верно го прикажуваат она што ќе се случи со секој окупатор. Не, тебе не можат да те исплашат пукотниците. Ти си од такво колено, херојско. Дедо, дедо ти, прадедо ти држеле пушка вперена во туѓинецот што ни ја грабел слободата. Присуствуваме на една вежба на нашата армија. Ќе ги видиш нашите војници и немој да се изненадиш. Тука и таму ќе забележиш и некој постар, мустаклес чичко, кој поодамна бил војник. Но пак ќе биде, само ако затреба. А ако те одушеви борбената моќ на некој тенк или брзиот и грациозен лет на некој хеликоптер, знај, Тие се наши, направени со наши раце во нашите фабрики. Ќе прашаш, зошто служат воените вежби? А одговорот го насетуваш и самиот. Тие се проверка на нашата готовност да се браниме во секој можен миг и од секоја можна страна. Вежбите се можност на војниците и старешините да го покажат знаењето што го стекнале во касарните. Вежбите се и опомена до сите кои имаат лоши намери, да видат и разберат дека сме секогаш будни, силни и сложни како еден, ако некој гибне по сончевината на оваа земја. Погледај само како заедно би војувале нашата авиација, нашите тенковски единици, падобранците, вештите стрелци, пешадинци, и како би им помагале нашите селани и граѓани, старци, момчиња и деца, зад секое засолниште би демнела наша пушка вперена во непријателот. Рековме, ова е вежба, малечок пријателе. А ти, ако утре посакаш да нацрташ пејсаж во твојот училишен блок, нацртај големо жолто сонце среде синото небо. Ако пишуваш домашна задача, нарези букви во тетратката, а од твојот слободен состав ќе зрачи среќата на уште еден изминат детски ден. Ако се играш со другарите на полјанката, радувај му се на зеленилото на тревките. Никаков страшен шум нема да го поремети летот на некоја пчелка. Кога спиеш, војникот го чува расцветаното гранче јаболкница што ѕирка во твојот прозорец. Кога појадуваш, сети се, војникот го чува и твојот оброк, додека расте и зрее по полињата. Кога се огледуваш и сакаш побрзо да пораснеш, замисли си капа на главата и на капата ѕвезда петокрака. Убаво ќе ти прилега. Ако читаш стихотворба за армијата, ќе ти се допаднат стиховите, па ќе го прочиташ и името на авторот. Да, таа стихотворба ја напишал твојот омилен писател, но ти, дете, чувствуваш во мигот како да се твои тие зборови, би можел и ти да ги наредиш така топло, блиско. Рековме, вежбите се одржуваат за да нема вистински војни. Тие се можност да се потврди нашата сила и готовност. Ако затреба, во секоја можна вистинска војна, нашата армија ќе се бори за тебе, за твоето мирно растење, за плодовите по полињата, за фабричките оџаци, за слободниот сон, за тревките и пчелките, за големото жолто сонце над нашиот пејсаж. Да, малечок пријателе, ова е тој возбудлив филм. Од него можеше да видиш дека нашата одбрана ќе биде жилава, зашто ние имаме што да браниме и силно сакаме да го сочуваме тоа. јер те чува будно војник твој. Една смо сви армија, у срцу наша национална моќ. Една смо сви армија, кај наших стража нико неће проћ. Негдје у даљини јечи старе труби бој, а у топлом крилу снива син мали мој. Бројим сваки уздах, над њим бдијем сваку ноћ, али једном за тим ће звуком син мој поћ. Кад порастеш, сине, чуват ћеш нам будно родни дом. Кад порастеш, сине, безбрижним ће мајка спават сном. Нек те свуда твоје мајке мисли прате и нек ти свака звијезда њежну ријеч каже прије сваког сна. Негдје у даљини јечи старе трубе бој, а у топлом крилу снива син мали мој. Бројим сваки уздах, над њим бдијем сваку ноћ, али једном за тим ће звуком и син мој поћ. Кад порастеш, сине, чуват ћеш нам будно родни дом. Кад порастеш, сине, безбрижним ће мајка спават сном и нек те свуда твоје мајке мисли прате и нек ти свака звијезда њежну ријеч каже прије сваког сна. Кад порастеш, сине, чуват ћеш нам будно родни дом. Кад порастеш, сине, безбрижним ће мајка спават сном и нек те свуда твоје мајке мисли прате и нек ти свака звијезда њежну ријеч каже прије сваког сна. Нек ти њежну ријеч каже прије сваког сна. Потсети се, малечок пријателе, ако пред една или две години си летувал крај брегот на нашето убаво Јадранско море, со родителите или со другарчињата. Потсети се на ведрите згоди, на песочните игри, на плисокот на брановите, на твојот исончан грб. И ќе си спомниш. Голема сина глетка послана пред твоите очи. Овде-онде мали точки, тоа се рибарските чамци. По некој оптегнат свиреш на бродска сирена, патнички брод кој го најавува своето пристигнување, а од палубата мавтаат патниците. Сакаш да ја сочуваш во себе таа глетка неизменета, нели? Со сиот мир, сончевина и радост. Во тоа секојдневно ти помагаат војниците морнари, припадници на нашата воена морнарица. Со своите моќни бродови тие деноноќно ги браздат длабоките води, крстосуваат од брег до брег и тешко на оној што запловил во нашите води, а под туѓо знаме. Да, сега на филмов ќе ги видиш и нашите воени бродови, поголеми и помали, на една своја вежба. Тие се брзи, снабдени со најмодерно вооружување, а војниците морнари се обучени вешто да се пресметаат со секоја можна пречка. Ќе те одушеват топовите чии цевки стражарат на палубите. Ќе те исполни со радост силата на нашиот морнар, неговото познавање на оружјето, неговата уредност и дисциплина, храброста. Воените бродови крстарат за да можат мирно и безбедно да пловат патничките бродови и рибарите да се вратат со богат лов во својот чамец и летувањето на многу деца и возрасни да биде исполнето само со сончеви денови и драги впечатоци. Па затоа, малечок пријателе, ако пак летуваш крај нашето море и видиш брод во далечината, поздрави ги со рака тие силни момчиња што ги сечат брановите. Тие ја чуваат твојата плажа, ресторанот во кој ручаш, собата во која спиеш, бистрината на водата што те освежува, небото што се огледува на површината. Да, малечок пријателе, на филмов е прикажан само дел од борбените сили на нашата воена морнарица. Сепак и тоа е доволно непријателот да се замисли, а нас да не обземе гордост и восхит. Ти реков, воените бродови крстосуваат за да можат мирно да пловат патничките. Нивните патеки се дополнуваат меѓусебно. На оној огромен син простор што се вика Јадранско море и е толку убав дури и на географската карта, затоа што е син, безбеден и наш. Да, малечки пријатели, 22 декември е денот на нашата армија, датумот на нејзиното раѓање, што го запишала историјата пред 35 години, а ние го празнуваме со радост и почит. Почит кон секојдневните вежби на војниците и старешините, кон нивното совладување на лекциите и физичките напори, со една цел, да му се служи на својот народ спремно, достојно, пожртвувано. Нашата армија, тоа сме и ние, целиот народ, големи и мали, синови на оваа грутка што не родила и одгледала и што ќе ја браниме секогаш и од секого. А вие, деца, ако имате некој роднина или сосед во армијата, пишете му. Поздравете го неговиот војнички ден и неговите другари Франце од Љубљана, Маријан од Сплит, Џемаил од Приштина, Ратко од Кратово, Иван од Нови Сад, Тадија од Титоград, Ѓорѓе од Ниш, Здравко од Мостар. Сите наши војници кои го зацврстуваат и калат братството и единството. Што да им порачаме на нашите војници за празникот? Исто што и себе си. Честит ден, честити денови, мирни и слободни, а во нив да цветаат трудот и убавината. И да растете среќно вие, децата, што утре другарски ќе ги замените во цврстиот војнички строј.